Социјалдемократскиот сојуз на Македонија денес преку пресконференција обелоденуваат скандал за наводно незаконско назначување на новиот директор на Бирото за јавна безбедност, Александар Јанев. ВМРО-ДПМНЕ пак тврдат дека СДС се жестоко исплашени поради борбата против криминалот и корупцијата. Нов скандал со безбедносните служби е на повидок. Јавно се објавени сомнежи за незаконско именување на директорот на Бирото за јавна безбедност, Александар Јанев. Како што е објавено во неговата официјална биографија, објавена на страната на Министерството за внатрешни работи, нема точен датум на стекнување на звањето магистер. Дополнително, ниту на сајтот на Универзитетот Скопје нема никакви податоци за јавна одбрана на магистерски труд. Не може да се најде ниту запис во електронските системи на Универзитетот или Министерството за образование за проверка на плагијат. Сето ова, почитувани, е законски задолжително. Според Законот за научно-истражувачка дејност, секој магистерски труд мора најмалку 30 дена пред одбраната да биде внесен во системот за проверка на плагијати. Безбедноста на граѓаните е ставена во канџите на партиски луѓе, за кои прашање е дали воопшто ги исполнуваат законските критериуми. Во тој контекст, разбирлив е стравот на Социјалдемократскиот сојуз од функционирањето на Јанев, Бирото за јавна безбедност и Министерството за внатрешни работи. Затоа што, ако не беше оваа нивна пресконференција, Кузеска ќе требаше да одговори каде е нивниот директор Васко Ковачевски, кој е официјално во бегство, како нивниот лидер Филипче и другиот лидер во сенка Заев стигнаа до златни визи во Дубаи, од каде се парите за тоа и колку чини целиот бизнис. Реагираат од ВМРО-ДПМНЕ.